Германците потпишаа, 12 милиони евра ќе инвестираат во Штип. Станува збор за инвестиција на компанијата Technical Textile, која во Штипската индустриска зона ќе гради фабрика за производство на изолациски материјали за градежната, автомобилската и авионската индустрија. За почеток ќе инвестираме 12 милиони евра, а за една година планираме да ја изградиме нашата фабрика во Штип. Доколку сѐ се одвива според предвиденото, првично ќе бидат вработени 600 лица, а за 3 години бројот на вработени ќе биде околу 1000. Влезот на нови компании во технолошко-индустриските зони би требало да значи и поголем извоз. Оној тренд на зголемување на извозот месец за месец продолжува. Очекуваме да ги сумираме резултатите можеби на крајот на третиот квартал, за да имаме еден добар пресек како првите три квартали оваа година се споредуваат со првите три квартали минатата година, но сигурно ќе биде извозот над 1 милијарда евра. Договорот за инвестиција е потпишан денес, а изградбата на фабриката треба да биде завршена во најскоро време, најдоцна до есен. Фабриката би требало да почне со работа. Technical Textile е втора странска компанија која инвестира во ТИР зоната Штип по Johnson Controls, кој во изградба на фабрика овде инвестираше 20 милиони евра, а таму работат 1200 лица.